Благодарам. Премиере, благодарам што и јавно од овде потврдивте дека винарските визби имат вишок на залихи од минатата година и дека во регионот ниту една винарска визба не откупува грозје. За тоа е јасно и можете да го проверите. Втора ситуација за која што сакам да ве коригирам е во однос на исплатата на дополнителната мерка, односно 2 или 3 денари, зависно од културата, за предадени количини во откупни пунктови во преработувачката индустрија. Овие не се исплатени, колку што имам информација од граѓаните, последните 2-3 години. 2-та или 3-те денари популарни за куртовата капија и за другите култури кои што се предаваат во откупно-преработувачки капацитети. А за сточарите, за јагнето кое што остана пролетта и да не зборуваме, истите се оставени на цедило. Костадин Костадинов, реплика.